Министер Адеми наведе повеќе причини поради кои во новите учебници не можеле да се отстранат постоечките суштински и печатни грешки. Не може да се отклонат во овој момент затоа што се работи за иста содржина и авторски права и треба нов конкурс, нов оглас и нова постапка. Според наставникот Владо Димовски, ова е популизам во предизборна година на штета на наставниот процес. Сето тоа оди на штета на учениците. И ако книгите се препечатени онака како што беа, тоа е голема утопија, да се разбереме. Значи, книгите беа со многу суштински грешки, со многу печатни грешки и така натаму. Димовски и Адеми со различни ставови и околу печатењето и дистрибуцијата на новите учебници. Училиштата се информирани дека ќе бидат нови учебници и имат доставено нови податоци за бројот на учебниците и сите ученици веќе ги имат учебниците по училиштето. Во моето училиште јас ја водам постапката за нарачка на книги, електронска апликација и така натаму. Информација ние немаме дека ќе се препечатуваат нови книги, дека веќе пристигаат нови книги, како што вика министерот. Не само оштетените книги, туку целиот тираж се препечатил за сума од 50 милиони денари, изјави Адеми. Исклучок се учебниците по математика и природни науки за седмо одделение, кои од следната година ќе се изучуваат според Кембридж програмата, по која од оваа година за прв пат ќе се учи во четврто, пето и шесто одделение. Околу спекулациите дека екстерното тестирање ќе се укине, Адеми рече дека засега нема никакви конкретни активности и дека одлуката ќе ја донесат заедно сите засегнати страни.